По 15-тина дена од почетокот на подготовките на Слога 1934 од Виница, тренерот Крсте Крстев со прва изјава за ТВ Кочани, во која зборува за позитивната атмосфера во клубот, за краткорочните и долгорочните планови. Во клубот атмосферата е позитивна, има расположение како од градоначалникот на општина Виница, уште во првичните разговори беше искажана поддршка, потоа од управниот одбор да се клубот стабилизира и да оди во нагорна линија. Исто така, после состаноците и првите тренинзи, исто така се гледа позитивна енергија и кај самите играчи. Инаку, стратешки се договоривме сите заедно, значи, во овие 6 месеци едноставно да тимот се подготви за следните предизвици за следната сезона. Тренерот со убедливо најдобри резултати во регионот најавува создавање респектабилен тим кој со своите игри ќе ја врати публиката на трибините на стадионот во Виница. За почеток, стратешки беше целта да имаме домашен кадар и секој што беше со желба да се врати во Слога од Виница, му дадовме шанса и ростерот претежно 90% е од играчи од Виница. Неколку играчи кои што во моментот беа слободни, имавме можности, од три до четири засилувања ги реализиравме, така да направивме квантитет и, како што реков, до лето се надеваме од квантитетот со работа, посветеност, ангажман, да исплива на површина квалитетот и со неколку засилувања да веќе бидеме во горниот дел на табелата. Раководството на клубот во зимскиот преоден период успеа да ангажира неколку квалитетни фудбалери со чија помош ќе се настојува да се направи значаен исчекор на табелата во Третата фудбалска лига Исток.